Голем број бугарски возила на бензинските пумпи во Делчево може да се видат секој викенд. Жителите на пограничните места од соседна Бугарија овде се редовни муштерии. Бугарските државјани редовно го посетуваат Делчево, особено за време на сабота, кога е пазарен ден во градот. Посетата на Делчево ја користат и да наточат од малку поевтиниот бензин на бензинската пумпа во Делчево. Ова е разбирливо ако се знае дека во Македонија горивото е најевтино во регионот. Бензинот овде се продава за 1,8 евра за литар, што е поевтино од сите останати. На пример, во Босна цената е 1,10 евра, во Србија 1,29, во Хрватска 1,35, додека најскапо во регионот е во Грција 1,61 евро. Македонија има и најевтин евродизел во регионот, но и во Европа. Кај нас тој се продава за 0,98 евроценти за литар, во Босна цената е 1,8, во Црна Гора 1,21, а во Грција 1,39 евра. Но парите не вредат секаде, па за нашите плати, горивото, иако наевтино, сепак е скапо. Платите мали, бензинот скап. А и ние малку и возиме. Од друга страна, само во Штип има над 12.000 возила. Ако е скап, нека не возат. Гледајте колите, колку коли има паркирано сега ги користат. Значи не е скап за народ. Инаку, за полн резервоар, кој отприлика е околу 50 литри, во Македонија ќе платите 54 евра, во Босна 58,5, додека во Србија, на пример, 63,5 евра. Сепак, за да наполнат полн резервоар, македонците треба да работат три дена. Истото количество гориво во Словенија се заработува за 10 часа, додека во Германија само за шест.